По сончевиот период на седмицата, од Управата за хидрометеоролошки работи информираа дека наредните 48 часа не очекуваат врнежи и променливо облачно време. До крајот на денот времето во земјава ќе биде променливо облачно, со сончеви периоди. Кон крајот на денот и во текот на ноќта ќе има врнежи од дожд кои на места ќе бидат пообилни, а ќе има услови за ретки грмежи. Ќе дува слаб до умерен, а вдолж повардарието повремено засилен ветер од јужен правец. Максималната температура во земјава ќе биде од 19 до 26, а во Штип ќе достигне до 23 степени. Во Штип во текот на ноќта се очекуваат исто така врнежи од дожд, кои ќе продолжат во текот на утрешниот ден и ќе бидат пообилни. Во Штип се очекува да наврнат некаде до 20 литри на метар квадратен. Според Управата за хидрометеоролошки работи, викендов ќе не очекуваат следните временски услови. Во сабота сѐ уште променливо облачно, меѓутоа претежно во западните делови ќе има локални врнежи од дожд, ќе биде со доста пониска температура, ќе се движи некаде во интервал од 10 до 16. Во недела ќе биде стабилно, со натамошен пораст на дневната температура, која во Штип ќе достигне до 22 степена.